I drugari, dobro večer, dobro dodavte na GOGSMK Gaming kanalot. Večervate vi ja predstavime Jewels of Rome. Slična igra kako naja prethodna, da se nadam da kada vi se dopadne igrava. Ako je to taka, like nova video. Oni koji se novi obavezno subscribe na ovaj kanal, so što već znajete, će mi dadate maksimalna podrška za ponatamošen razvoj novi kanal. И војдно ќе го потикнете алгоритамот значи на YouTube да ги прикажува моите видеа по-често. Ајмо, play. Skip. Денеска заработиме 200, што ли со овие пари? Не. Окей, okay, thank you. Окей, okay, gift. No. Да видиме што играме. Locate the rectangular haru glasses. Окей, okay, accept. Ајде малку да фармаме. Да видиме што ќе добиеме. 8 амфори и 50 овие што ли се. Валја ќе добиеме нешто. Би требало. Оде све у ланци. Нешто се отплетка, што е добро. Пуцај, пуцај, тако бре, пуцај. Растури. Гуд, гуд, окей. Тука се запленете, зафатени. Овде може да направиме. Добро, заседа тука. Еве една амфора веќе ја отривме. И останава само уште 7 амфори. Опа, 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 ајде, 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 можеш, можеш ти, ајде. Големата амфора скоро се открива. Е, уште една мала амфора најдовме. Или што би рекле, ние ќуп. Уште 4. Уште 3. Само уште 3. Ајде, големата амфора. Овде мора да го решим овој проблем. Опа, опа, ајде, ајде, можеш, ајде, ете е големата амфора, не дадат му ще две мали амфори. Едната, еве кај се крие. И друга амфора. Ајде, вака, ете и таја. Успешно завршено ниво. Ги собравме сите 8 амфори. И заработивме нешто парички, нешто енергија. 100 парички. Show me. Ајде да видиме show me. Енергија. Accept, ok. This place is finally becoming the source of pride. It was always meant to be. Thank you. Ok. Да не го читаме цело до крај. Ok. Да видиме што ќе играме. Инако сме пето ниво. Ако некому тоа нешто му значи, Mason Works. Океј, okay, Explore, истражуваме. Треба да собереме 4 амфори и овие 60, што ли со овие, не знам, тикви, крушки. Што и да се. Вака. Што е ова? Океј. Okay. Вака. Пополека се откриваат амфорите. Играме на сигурно. Е, вака. Добро. Овде. Овде. Се уште не има откривена амфора, но сме на пат. Да го направиме тоа. Овде. Еве една амфора. Откривме уште 3 амфори. Само уште малце. Ајде, вака. Собравме тука нешто. Има една огромна амфора. Која чека да биде откриена. Ајде, вака. Само уште 2 амфори. Овде, вака. Овде, вака.
Ете големата амфора искочи, искочи малата амфора и со тоа го завршивме ова ниво. All objectives cleared. Thank you. Up to skip. За оние кои се вклучија подоцна подсетување дека вие сте на GOX.mk Gaming каналот. И не заборавете лайк и суп на ова видео. Bye. Bye now. No. Ok, complete. Моментално имам около 4000 и 353 парички, 19 диаманти. И сме на пето ниво. Што е овде како? Парички, дај. Што е ова? Ацепт. 10 кој ти ги дава? Што има овде? Пак парички. Гол. Tap the gift on the map to collect them. 2 од 3. Окей. 10 парички награда. Аха, овие да ги собереме. Добра, ќе собереме. Окей. Комплит. Што велит? Ацепт. Вила. Аха, две мапи, соларен часовник, песочен часовник и лажица. Колек 50 флакс. Find амфора 6. 6 амфорија. Добро. Ќе ги најдеме. Би требало. Што викава вака? Вака. Мораме да внимаваме на потезите, бидејќи се во ограничен број, не можеме колку сакаме ние. А ова се отвара потешко. Голд. Тоа е една амфора не давме. Уште само 5 амфори. Само 5. Така. Удри. Овде. Ајде бе. И уште тоа остана. Само од овдека од левиот дел. Уште 10 движења. Ајде. Ајде тука. Само уште овдека остана. Ајде вака. Ете и таа амфора. Уште 4 амфори. Леле, уште многу има. Овде се крие уште една. Еве. Ама имаме многу малку движења, а уште 3 амфори се сокриени. Ај ебем лига. Уште 2 амфори и едно движење. Ајде, пукни го. Ај ебем те. Ај вака. Ќе сакали? Се спасиме, се извлековме. Успешно завршено и ово ниво. Наградите се тука. И не забравајте дека играме Jewels of Rome, Match Games to Restore the City, на кој игрицава е сосема бесплатна и може да се симне од Microsoft Store-от од самиот Windows. Кој сака да игра, нели, секако. Трето ниво, скулптор. Добро. Комплит. Нју. Ацепт. Комбайн. Ајде, комбайн трактор, како и да е. Окей. Кој е овој се? Венел. Use it to be my friend. Perfect. I know him better than anyone, but I didn't notice the changes until it was too late. Окей, ајде, окей. Окей, душо, окей, дарлинг. Ај, нема да плачаш сега. О, прстен, чукче, парички. Што има овдека? Плей. Локей да клей хаул дрон, ацепт. Ау вилава, добро. Истражуваме. Треба да очистиме земја, песок. 37. Не се многу, барем мислам дека не се многу. Можеме. Што велит? Ајде, кај да се удри? Ај тука. И мапа. Мапа со криено богатство. Где су паре лаки? Овде.
ovde, pa ovde, pa vaka, pa onaka, pa taka, ušte 22 parčinja zemlja, pesok, što li je. Ušte 19. Ajde, bakamo ti. Tuka, tuka, ovde, onde, ovde, vaka. Dobro, tuk. Ušte 11. Ušte 6 parčinja zemlja ili pesok i 6 движења. 402. Дали ќе успееме? Успеавме, браво, браво, успешно. Bona fide, latinica. Комплит. И тука заработуваме одредена сума на награди, богати награди, окей. Комплит. И стигнахме до некои 5279 парички new, што е во accept unlock. Ги имаме сите 4 дел од картата мапата и воркшопот се отклучи, отклучи, комплит. И затоа добиваме дадена сума на награди, new, мала награда, мајде. Што добиваме? Факел, can be found, можеш да биде пронеден факел, факел. Злато, злато. Злато душо, Српи Чекич, Боже, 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 добро. 17 парчиња злато, треба да се откријат, или да се изрударат, како и да е, овде, вак, можевме другачи, нема врска, ние битно. Ова, ете го факелот кој не давме. Ова треба да ни помогне. Ще само шпет. Вака. Три. Едно е овде и едно е тука. Како да го удримо в дека ова се? Никако. Пукаш ти на погрешно место? Со чорци. 9 движења. Уште 2. Едно. Уште едно. Вака. И успешно завршивме. Tap to skip. Откривме еден факел и наградата е тука, комплит. Уште малко сме да пред 6-то ниво. Locate the lead in got. Повторно фармаме. Explore. Што вик? 5 мачиња. Добат. Оу, треба да испуштиме сите 5 мачиња доле, овдека. Ау, ќе биде весело. Биче, белаја. Ако го преместиме, не, вака ќе играме ова. И ова, 3 мачиња. Три мачиња, мацо, мацо. Ова е за мозгање више. Ова треба да се уклучи мозокот. Ај сега, што да се прави? Вака. Ај. Едно маче помина, браво. Уште 2 мачиња треба, ле, ле.
Aj. Тешко. Дека ќе направиме нешто, како стојат работите, уште три движења, а две мачиња се на пут. Ај, ебем ли га? Ќе останеме без движења. Нема више толку јус. Мора користиме сандали и ни дава плюс 5 движења. Ај, ебем ли га? Еј, поминавме. Штета што морахме да користиме сандали, ама јеби га. Вени, види, вици. Битно успеавме да поминеме, јеби га. Дај паре, лаки, комплит. Успешно завршена задачата. Шоу ми. Награди уште стигаат. Шоу ми. И тука, брка работа е. Звездичка академија, ацепт, едно диаманче, и едно... Што има овдек? Дај, што и да даеш? Што е овдек? Locate the miner's peak. Добро. Тој е овдека, explore. Ова, ти најдем едно чукче. Locate 50 перници и 26 злато. Ајде да се потрудиме. Валја ќе успееме. За некој сега се вклучија ново видео подсетување дека играме Jewels of Rome Match Games to Restore the City. А вие сте на GOX.MK Gaming каналот, лайк ново видео, суп ново видео, кои се нови и уживајте во видеото. 40 перници, уште и 18 злато. Вака. Така, вака, онак. Еви, тука нешто злато се откри. Не може овака доле. Овде горе може тогаш. Овде. Па овде. И камен има, бе, ојебе. То се вика празни чорци фишици. Уште 13 злато и 35 перници. Ај вак. Ама се намалуваат бројот на движења. Овде. Уште 8 злато. Ај, како се закачени перници, бе. Многу перници. Уште 21 перница. Ај, овак. Злато 5. Многу перници. 18 од 1. Дали ќе стигнеме? Ај, ова ќе го користиме. Па добре, па тоа е успешно завршена и оваа емисија. All objects cleared, tap to skip. Дали сме веќе 6-то ниво? Да. Стигнавме до 6-то ниво. Имам околу 4279 парички. Locate the miner's peak. Ајде, повторно. Workshop. Explore. Треба собереме 50 пердуи. Боже. Вак. Добро. Ако не чеш милом, хочеш силом. Не може така. Добро. Мора вак. Вака се собираат потешко, али тоа е што е. Нема предавање. Енергија. 32.
Овде. Мада можеме да зиграме другачи, ама тоа е тоа. Бидена. 24 вердови. Уште 5 движења. Ќе биде зафркнат. Што трепкаш овде? Удри тук. Ех, само ги свртеј. Браво бе. Уште многу има. Уште многу има. 21. Ќе останеме повторно без можно да се движиме. 19. Мораме па да користиме сандали. И веќе немаме сандали за жал, за користење. 14 пердови до крајот. Епа, можеш ова да го даде предходно бе. А, педраска игра. Десет, шест, четири, бре, еден, два, три пердува, како бе три пердува? Два. Сега треба да користиме, шо диаманти, а? А, бе, упама. Еурека. Битно дека го поминавме ово ниво, па јебеш све друго, значи. Окей. Тоа е нашата награда. Комплит. Што вика new. Locate the vat with molten metal. Пич, умата ли ако го изговориш ово? Mason Works. Пет амфори. Како ме гледа девојчево, жално, само што не заплакало. Што вика овдека? Не вика ништо. Дека го откриеме тие амфорите, ќе биде цело весело. Не може така. Вак. Ај вак. Ај вак, ај така, ај онак. Не бе тоа, ова. Едната амфора ја откривме. Ај пеперуткава. Ај вака. Вака ќе играме. Не може. Вака. Уште три амфори. А, ми избега тоа. Ето и другата амфора, уште две амфори останава. Тие со вдека се кријат. И тука има нешто сокриено, на по-голема амфора. Свари овие двете амфори се големи, нема други више. Вака, ваке, ваке, таке. Ајде, пеперутка лети. И уште една амфора, а таа е овдека, тука се крие. А овде немаме баш нешто, уште пет движења имаме. Зезнато. Овде нема, што? Три. Ќе останеме пак. Уште едно движење. Таму. К таму. Не може, не може, не може, не може. За жал. И ќе мора па да користиме диаманти. Ти матер. Четири диаманти, пет движења. И што правиме? Ништо не правиме. Чорба. Леле, за колко е? Па... Дали има правдина, бе? Како да е, битно дека го поминавме и ова ниво,
60 и 20 леле, ово е од потешко, од тешко потешко. Или не баш. Ама е тешко. Вак. Ваке. Ваке таке. Ај ваке. Ајде без. Ајде ваке. Ај се таке. Уште 14 со 12. 6 со 3. Овде мора вака да судри. Ого. Грейт. Е, ова е веќе игра. Ова е веќе игра. Триумфус. Ото латински триумф, англиски. What the fuck? Stone Man, Stone Mason. Премина во второ ниво. Го апгрейдувавме. Што би се рекло, шесто ниво сме. 21% од шесто ниво. Се ближиме кон седмото ниво. И драги другари, пријатели, надам дека ви беше забавно со ова видео вечерва. Ако е тоа така, значи, веќе по стоти пат се повторувам, но јеби га, што се мора, се мора. Лайкнува видео, оние кои се нови, суп, нови канал, значи, дадете подршка за понатамошен негов развој. И, значи, ни требаат околу 1000 претплатници за да може алгоритмот, значи, на YouTube да ги прикажува овие мои видеа до што поширока маса. Значи, за вечерва тоа е тоа. Ние се гледаме повторно во некој моје видео многу брзо, многу наскоро. До тогаш, чувајте се, пазете се, сакам сите поздрав и чао.